Започнаа пробните тестирања на водата од хидросистемот Злетовица, кои доколку дадат позитивни резултати, ќе значи дека Штип ќе дистрибуира 150 литри вода во секунда во својот водоснабдителен систем. Динамичниот план подразбира стручен тим од јавното предпријатие ИСАР и Злетовица од денес да вршат испирање на цевководот. Имајќи во предвид дека цевководот од Долни Балван до филтер станицата не е во функција повеќе од 2 години, во текот на денешниот ден започнавме со испирање на цевководот. Динамиката на влез на водата во филтер станицата ќе биде дополнително утврдена во зависност од квалитетот на водата и времето потребно за чистење на цевководот. Површинската вода од хидросистемот Злетовица не влегува во филтер станицата. Во моментов вршиме само испирање на главниот водоснабдителен систем. Истовремено се врши и рестартирање на комплетната технолошка линија, односно постојниот машински оддел. Површинската вода дополнително ќе се испитува. Инаку хидросистемот Златовица е проектиран за снабдување со вода за пиење на околу 100.000 жители. Во моментот со овие води се снабдуваат кратово пробиште при Свети Николе, а покрај Штип во иднина ќе треба да се приклучат и општините Карбинци и Лозово.